Со интонирање на ромската химна и доделување вредносни ваучери на најдобрите основци, средношколци и студенти Роми, денеска се одбележа Светскиот ден на Ромите, 8 април во Штип. Акцентот и годинава е ставен на образованието, бидејќи од голема важност е да се има соодветно образование со цел понатаму и Ромите да можат да се вработуваат и да бидат конкурентни на пазарот на труд. По повод 8 април е Меѓународен ден на Ромите, каде што се прославува низ целиот свет и така да го одбележуваме со настани што се одржуваат во 8 април. И секогаш првиот дел е образованието. Без образование не можеме, како што истакна и градоначалникот, да бидеме во позиции каде што ние ќе одлучиме. Со образованието се отварат и другите работни места. Ние работиме од раните години на децата, пошто сега, нели, еве, со предшколско работиме, со родители работиме, туторски настави даваме, така да, еве, пак ќе се надоврзам на тоа, образованието е прво. После образованието ќе има и вработување и фактички и социјалниот статус ќе се подобри на ромската заедница. Општината на ваков начин ја стимулира желбата кај учениците да завршат образование, да се надоградуваат, а понатаму да можат соодветно да бидат и вработени. Заедно со најдобрите основци, средношколци и студенти Роми кои припаѓаат на ромската заедница, со интонирање на ромската химна и химната на Република Македонија и со доделување на вредносни ваучери, сакајќи да го стимулираме нивниот допринос, вложувајќи во себе, вложуваат во знаење, во нешто кое што ќе создаде вредност во општеството, а верувам дека тие ќе бидат и пример за останатите нивни сокласници, колеги, кои што ќе се надоградуваат и ќе допринесуваат заедно во нашето заедничко општество. Верувам дека во годините кои што следуваат ќе успееме заеднички да создадеме едни подобри услови за живот во нашиот град за сите наши сограѓани, без разлика на етничката, верската припадност, она која што е наш мотив е да ја интегрираме ромската заедница во сите пори на општеството. Учениците се задоволни, велат дека ова за нив значи поттик да продолжат да учат и во иднина. Поттикнување за да продолжувам понатаму со повисока енергија, со повеќе амбиции, да вложам повеќе труд за да се постигне до највисокото ниво. Многу сум среќна. Друго, што семејството го гродам, многу сум среќна. Меѓународниот ден на Ромите е прослава на ромската култура и подигање на свеста за проблемите со кои тие се соочуваат. Денот службено бил прогласен во 1990 година во Полска, место каде што се одржал четвртиот Светски ромски конгрес на Меѓународната ромска унија, во спомен на првата поголема меѓународна средба на ромски претставници.